Во рамките на одбележувањето на јубилеот од 200 години од објавувањето на првата збирка бајки на браќата Грим и оваа недела продолжува програмата на Арт киното при Центарот за култура за прикажување на циклусот филмови снимени токму според овие бајки. Кинопроекциите на петте германски филмови се прикажуваат во соработка со Гете институтот и Кинотека на Македонија и се дел од прославата која се случува во повеќе делови од светот. Од денес па се до 3 март ќе се прикажува филмот Бременските музиканти, филм од 2009 година во режија на Дирк Регел. Улогите ги толкуваат Петер Штрибек, Харалд Шмидт, Хенелоре Елзнер и многу други. Магарето, песот, мачката и петелот решаваат да се ја земат судбината во раце и бегаат од имотите на своите луши стопани. Планираат да отидат во градот Бремен, каде што ќе живеат слободни и ќе градат музичка кариера. Попат, доаѓаат до една колиба и преку прозорецот забележуваат дека внатре се крие четворица разбойници, кои што си го делат пленот, стекнат со кражба. Идните музичари ќе се обидат со песна да ги импресионираат разбойниците, надевајќи се дека така ќе заработат парче леп. Но разбойниците толку ќе се исплашат од звукот, што ќе го слушнат, што ќе избегаат, но набарку ќе се обидат да се вратат во колибата. А што понатаму се случува, останува да видите од филмот. Сите проекции започнуваат од 18 часот. Во сабота и недела ќе биде организирано кино утро со почеток од 11 часот. Со овие активности продолжува богатата филмска програма на Центарот за култура.